Следете ново издание на Трилинг. Пред речиси две недели започнаа со работа градинки. Од 1 октомври започнува и новата учебна година и онлайн наставата. И повторно, национална програма со различен проект и концепт. Деновиве сме сведоци на национални и националистички лицитации, вработување на албанци во приватните компании и воведување на двојазичност. Се најавува ребаланс на буџетот, нови задолжувања. Како ќе се санираат последиците од COVID-19? Ќе успеат и македонските компании да го преживеат и пребродат овој кризен период? Федерализација на економијата, вработување по етнички клуч. Не сме народ кој што заслужува да биде деградиран и стаен на под таков клуч. Клуч по етничка основа не може да биде клуч кој што одговара на модерна, развојна и конкурентна економија. Рецесијата ќе се продлабочува. Песимистички најави од ММФ наспроти оптимизмот на македонската влада и Народна банка. Клучниот проблем е дали со задолжувањето ќе решаваме проблеми на граѓаните. Без попис нема држава. Рамковниот договор содржи процент и тој процент мора да се апдейтира. Значи не може ние целата меѓуетничка рамка на државата да ја градиме врз основа на податоци од пред 18 години. Ковид настава, дигитализацијата е предизвик за новото време. На почетокот секако сите се исплашени од нова работа. Тие платформи кои што ги користиме, без разлика дали се поврзани со образование или со приватниот наш живот, тие наметнаа некој друг начин на живот. Најавата за вработување по етнички клуч создаде бура од реакција, откако вице-премиерот Тартан Груби најави субвенционирање на компаниите кои ќе вработат албанец во својата компанија. Лиса Баута Шакири деново напиша еден Facebook статус кој може би создаде голем број на реакции во домашната јавност. Та е правник, та е и мој соговорник во ова издание на Трилинг, инаку и основач на фондацијата Златна рибка. Госпоја Шакири, што ви испровоцира овој статус да го напишете? Се осетив деградирана од таквиот став нивни, затоа што сметам дека албанците како народ во Македонија, кои што позади себе имаат интелектуална елита која што е позната во светот, тргнувајќи од бивша Југославија до ден денес, не сме народ кој што заслужува да биде деградиран и стаен под таков клуч за да се субвенционира наше вработување. Значи, ние сме народ кој што на оваа земја и донел две Нобелови награди. Мајка Тереза и Ферид Мурати. Да не деградираат, да кажам, да не подценуваат на тој начин, сметам дека е сувишно во овој момент. И популистички во секој случај. Јас сметам дека ние имаме доволно квалитетен кадар, кој што може сам да се вработи, да си најде работа и да оди напред во однос на кариера. Тоа е популистички, затоа што една од клучните работи за кои што тие си признаваат себе си како некој успех во нивната политика и владење, е токму вработувањето на албанците. Е сега, кога зборуваме за вработување во јавен сектор, тука веќе јас се сложувам потполно со нив, дека секако во јавниот сектор треба да има застапеност и од албанците, меѓу другото. Меѓутоа, кога разговараме за приватен сектор, апсолутно се сложувам дека треба да се зголеми бројот на вработените албанци, меѓутоа начинот и пристапот е популистички и за жал предизвикува реакции и од страна на македонците во овој случај. Дали на некој начин се обидуваат да ги омаловажат своите сограѓани? Па јас тоа повеќе го гледам како некоја нивна таргет група која што е омаловажувана, затоа што никогаш во животот не сум конкурирала за ниедно работно место како албанка. Сум конкурирала како магистер по правни науки, сум конкурирала како дипломиран правник, меѓутоа како албанка никогаш. И сметам дека луѓето, интелектуалците во оваа земја кои што имаат добро CV, немаат потреба да бидат една квота како албанци вработени. Етничката припадност е
дел од идентитетот само, а не пас, за да можеш да се вработиш во едно одредено работно место. Вие, меѓу другото, пишувате, редко кој дипломиран албанец да не знае македонски. Тие што студирале надвор од државата може да не знаат, ама тие не ви се враќаат тука да ве молат за да ги вработите. Тие работат во топ фирми низ Европа и Америка. Јас сум завршила факултет на албански јазик. Магистериумот сум го завршила на македонски јазик. Меѓутоа, од прво одделение во тоа време, а денес од четврто одделение, се учи македонски јазик и кај албанските паралелки. И тоа продолжува до четврта година средно. На факултет, било да студираат албански или англиски студентите, имаат и македонски јазик како предмет. Значи, невозможно е интелектуалец кој што е образован во Република Македонија да не знае македонски јазик. Господине Шакири, кој создава нов немир во меѓуетничките односи? Политичарите или до нас е граѓаните кои се уште не живееме, очигледно има некакви се уште оние бариери? Не е до граѓаните. Ние тоа го докажавме на избори, најубаво, кога одлучивме да го преминеме тој меѓуетнички, што јас би го кажала, застој, и албанците гласаа за партија која што нудеше нешто ново. Во тоа време тоа беше наречено едно општество за сите. И мислам дека тука го положивме испитот. Дали сме ние народот, нели, шовинистички настроен, да кажам, или не. Е, сега истовремено не сакам да кажам дека политичарите се тие кои што поттикнуваат меѓуетнички конфликти, да речеме, затоа што многу лесно можеше да премине во конфликт ова последното што се случуваше со навивачките групи и така натака. Сметам дека има луѓе кои што имаат интерес од тоа. Тоа е моје лично мислење. Меѓутоа, мислам дека најбитно е истражните органи да постапат по нивна службена должност, да ги најдат кои се, зошто е тоа така, за да можеме да тргнеме напред. Ако овие работи и ваквите инциденти не се нарачани, тогаш ние сме разбудиле стари духови од минатото. Едно општество за сите, реалност или само флоскула? Нема револуција во вакви работи. Значи, ние не можеме да ја заборавиме историјата наша. Нели? Мислам дека е процес. Едно општество за сите е долг процес кој што бара пред се голема искреност и транспарентност, да седнеме, да ги гледаме работите како биле и како се, за да знаеме точно каде сакаме понатака да бидеме, да се отвори дебата на темата, да се најдат механизми кои што ќе бидат поддржани од страна на државата, за да се изгради меѓусебна доверба која што не стои на стаклени нозе. Вие сте правник, скоро почнавте да пливате и во психолошките води? Психотерапевт сакате да бидете? Да, точно. Каква дијагноза би ја дале на Македонија? Стокхолм синдром. Значи, ние сме држава, општество, кое што само себе си си прави лошо. Тоа е еден мазохизам кој што го нема никаде во светот. Не превземаме одговорност, незрели сме, значи има инфантилност, колку сака. Знаете, дијагнозата е многу комплексна во овој случај, ако така гледаме. Има еден куп работи кои што како симптоми можат да се видат во нашето општество и држава. Значи, ние одиме од самоповредување, до садизам према другите, се бойкотираме самите себе си. Почитувани гледачи, тоа беше Лиса Баута Шакири, правник која неодамна напиша Facebook статус поврзан со најавата на вице-премиерот Артан Груби дека ќе субвенционираат вработување на албанци во приватните фирми и, апропо тоа, најавата на председателот на партијата Беса Касами дека ќе бара воведување на двојазичност во приватните компании. Вице-премиер Битичи,
етнички вработувања, субвенционирање на приватните компании, доколку вработат албанец во својата фирма. На ова алудирате која говорите едно општество за сите и дали овој модел води кон етнизација на економијата? Јас сум дојден во оваа влада како Фатмир Битичи, без етничка позадина, а сите знаат дека сум албанец, затоа што верувам и некој веруваше дека јас сум професионалец, компетентен, кој што може да служи на една конкурентна економија, на економија која што ќе биде конкурентна не само во Македонија, не само во регионот, туку на светско ниво. Завчера се видов со една компанија во Скудриња, мала компанија, вработува 60 луѓе од Скудриња, македонски муслимани, претежно. И компанијата е одличен пример како една мала компанија може да биде конкурентна на глобален пазар. Е главниот снабдувач или во вредностниот зинжир на КНАУФ, светскиот КНАУФ. Не е КНАУФ во Македонија, светскиот КНАУФ. И снабдувач на трите најголеми градежни компании во Италија. Замислете, компанија од Северна Македонија. И јас до последен момент на моето служење во оваа влада ќе работам за таква економија. За секој еден бизнес кој што ќе овозможи да ние се гордееме со нашата конкурентна економија на глобални разини. Мислам дека овде би требало со ова да го заокружиме и да ја заокружиме дискусијата што е нашиот мандат на оваа влада во наредните 4 години. Да се фокусираме на економија, на економија и на економија, затоа што тоа ќе донесе подобар живот за секој еден граѓанин во Македонија. Господин Битичи, се чувствува дека го омекнавте првичниот ваш став во однос на вработувањата во приватните фирми. Вашиот колега, министерот за економија, вели, прочитете си ја владината програма, страна 39, параграф 3. Јас обидов на веб страната на владата да ја најдам програмата, владината, се уште стои старата владина програма. Кажете ги на јавноста што стои во владината програма, страна 39, параграф 3. Дека владата ќе се осигура да има афирмативни мерки, да креира афирмативни мерки за различните, т.е. за категории на граѓани со различности во нашата економија. И јас тоа го кажувам. Но не гледам омекнување затоа што тврдам дека јас стојам позади тоа, дека клуч, по етничка основа, не може да биде клуч кој што одговара на модерна, развојна и конкурентна економија. Туку компетентноста и професионалноста е клучот за сето тоа. А секако, велам, јас сум убеден дека ние треба да имаме афирмативни мерки за секоја една категорија на граѓани. Ако заедно утврдиме дека како влада не сме доволно направиле. Затоа што владата е тука за да креира политики и мерки. И затоа велам дека јас сум отворен да дискутирам за секој еден проблем. Но од вредностни работи не бегам. И ја ќе се стојам на тие вредностни работи. Дека не можам затоа што тоа ќе отвори пандорината кутија во која што ние не сакаме сите да влеземе. Значи, воопшто не ја дискутирам дали е потребно или не потребно. Но дали таквите решенија кои што се лиферуваат на сите страни можат на вистина да донесат тоа што јас цело време го повторувам и тоа што е мој мандат како функционер. А тоа е да работам на нова, развојна, конкурентна економија. Господин Битичи, значи нема скриен дил под маса меѓу Заев и лидерот на Дуи Ахмети околу вработување? По етничка линија? Мислам дека нема, не сум слушнал
каде ќе бидат распоредени 1300-те вработени по рамковен договор, кои се уште, колку што знам, седат дома прима плата? Значи, Министерство за информатичко обштество и администрација има направена функционална анализа во сите државни органи, како и во другите институции од јавниот сектор. И еве, тоа е одговорот на претходното прашање. Според нивните компетенции ќе бидат адекватно распределени таму кај што најдобро нивните компетенции ќе одговарат. Се најавува ребаланс на буџетот. Ќе има нови задолжувања колку? Да, ребаланс секако треба да има, затоа што ние спремаме нов пакет на економски мерки, затоа што тоа е потреба на граѓаните, тоа е потреба на економијата за справување на со економските последици од коронавирусот. Кажав и ќе продолжам да го укажувам тоа, дека задолжувањето не е прашање кое што толку треба да го абсорбираме. Не е проблемот на процентуалното задолжување на државата. Клучниот проблем е дали со задолжувањето ќе решаваме проблеми на граѓаните и како тие ќе се алоцираат токму на тие на кои што најмногу им е потребно, или обратното, ако се задолжиме, средствата ги искористиме за тоа што го знаеме како непродуктивни, неефикасни трошење, како што, впрочем, имавме можност изминатите 15-16 години да видиме, во кој што ние се задолживме во абсолютна бројка, еве да ги елиминираме последните 3 години на владење на СДСМ и ДУИ, во претходните 12 години во абсолютна бројка се задолживме за 2,9 милиарди, а во суштина, ако видите сите едни показатели, кои што се битни за граѓаните, колку се подобрило животниот стандард, колку се кренало бруто домашниот производ по глава жител во Македонија и низа на други показатели, кои што треба да укажат на подобрување на животот во Македонија, останале на исто место кој што биле во 2008. Видите, не е проблемот на да се задолжиме како држава, проблемот, ке имате ли капацитет да ги отплаќате старите долгови и повторно да... Да. Одсечно велам да. Правевме пред некој ден една навистина убава дебата помеѓу ресорните министри и заклучокот е едноставен. Ние имаме задолжување со историски највисоки каматни стапки, кои што се направени во изминатиот период. Денеска на меѓународниот финансиски пазар има за 5 пати поевтини кредити. Било кој, и најмалиот, и неук да си во финанси, само твоето семејство да го имаш водено и да ти каже некој дека денеска имаш поевтини пари наспроти парите кои што завчера си ги земал, што ќе направиш? Ќе ги земеш овие пари со кои што ти се поевтини, да ги рефинансираш тие постоечките, затоа што за штедата ќе ти овозможи да направиш, да решиш одредени проблеми. Ние во нашите проценки утврдуваме дека во суштина денеска, ако направиме две такви операции, ние ќе заштедиме онолку колку што може да не коштаат, може би, 3 месеци субвенционирање на плати во приватниот сектор. Дали државата е подготвена да се справи со евентуален нов карантин? Компаниите се жалат дека едва и преживуваат. Одредени анализи покажуваат дека мали и средни компании веќе отпуштиле, речи си, 30.000 работени. Најавуваат нови антикризни мерки. Денеска ние имаме 6 месеци наназад историски податоци како се движеше економијата, што значеше затварањето и што може да значи евентуалното повторно затварање. Не само нашата, туку и на другите економии од кои што сме зависни. И затоа велам, подготовките кои што ги правиме со четвртиот пакет на мерки треба да одговорат да овој период
им биде полесно пребродувањето на компаниите. Зборуваме со стопанските комори, со синдикатите, со организација на работодавачи, граѓански организации, асоцијации, граѓаните, како да можеме тие малку средства кои што ги имаме на располагање. Малку, велам, затоа што секојаш не споредуваат со големите. Не споредуваат со една Грција, не споредуваат со Германија, не споредуваат со Англија. Но Европската Централна банка и Европската комисија во Грција даде 70 милиарди евра помош. Ние ја немаме таа помош. И затоа велам дека се малку, затоа што може да се стотина милиони, но тоа се малку. И ние викаме, тие стотина милиони, како на најефикасен начин да ги искористиме за да ги однесеме на вистина таму кај што е потребно. И затоа велам, да, одсечно да, ќе се справиме. Но, веќе неколку дена истото го повторува. Имаме навика да, кога ќе донесеме решенија сите заедно, велиме, ама ја изгубив, вие победивте. Вие изгубивте, ние победивме. Не. Во ова битка сме сите заедно. И граѓаните, и власта. И стопанството, и власта. Играме игра. Има theory of games. Кај што не сме одлучиле да едните добијат, другите изгубат. Току и двете страни добијат. Но и двете страни губат. При крајот на разговорот, за разлика од вашиот оптимизам, ММФ со песимистички најави дека светот, регионот, вклучувајќи ја тука и Македонија, влегува во длабока рецесија, за разлика од владиниот оптимизам и пораките од Народна банка. Првите 6 месеци веќе бруто домашниот производ е минус 13%. Не, првите 6 месеци не е. Првите 6 месеци е во суштина околу 6,2%. Затоа што вториот квартал е 12,7, а првиот квартал бевме на плюс 0,2, значи кога ќе ги земеш двете 12,5, значи 6,25 е во првиот квартал. И тоа нас не прави оптимисти. Ја само се обидувам да го направам тоа што е очекување од сите. А тоа е да работиме напорно, да излеземе од оваа криза и да се фокусираме на тоа што сме го ветеле, а тоа е дека ќе овозможиме предвидлива бизнес окружување во кое што економијата ќе биде главниот носител на промената. И затоа велам дека да, ММФ направи ново сценарио, ние се уште се држиме на сценариото дека крајот на годината ќе завршиме на минус 4, што ќе ни даде навистина добра, да, во рецесија секако ќе бидеме, но доволно добра основа за да видиме како треба да ја почнеме следната година со брзи стапки и брзи чекори за да го фатиме брзо моментумот на новите можности. Затоа што пред емисијата кажав дека не јас, туку сите. Периодот на корона и пандемијата, кој што не офати, ја гледаме како можност. Ако ја видиме само така, и ако видиме дека ние се стремиме кон еден пазар кој што е секако поконкурентен, а во тој момент не преземе чекори да и ние станеме во овој период поконкурентен, ние во суштина ништо не сме направиле. И затоа сметам дека постои доза на реални очекувања во владата, во кое што со мерките кои што ги преземаме, ние адекватно ќе одговориме и адекватно заеднички на крај на овој мандат. Не тврдам дека на 1. јануари нас ќе ни биде многу лесно, но на 1. јануари ќе почнеме да дишеме сите полесно, отколку што тоа ќе биде во декември. Затоа што сум убеден дека заедно ќе можеме да излеземе во некој подобро сценарио. Со предуслов да пандемијата и тие кои што работат на изнаоѓање на вакцина и лекови за пандемијата и корона вирусот излезе со вакцина на крај на годината. И такви се предвидувањето.
Вице-премиере, дали го делите мислењето на голем дел од македонската јавност дека државата има преобемна и неефикасна администрација? Да, јас сум кажал и предходно. И ја бев еден од тие кои што и предходно кажа дека јавната администрација треба за минимум 20% да се скрати. Ке скратите? Да. И ке обстоите на идејата првична што е форсираше поранешниот министр за информатичко општество Манчевски дека ке ги вдомите во приватните компании. Како тоа мислите? Тоа е еден од моделите. Како може значи, да им наложувате на приватните компании да вработуваат? Не наложуваме на никому. Значи, мислам дека и пристапот е јасен веќе на сите. Оваа влада не наложува на никому ништо, но заеднички наоѓа решение. Има неколку начини како ќе се намалува јавната администрација. Денови атрактивно беше дискусијата околу пензиските реформи, кој што ќе овозможи една за секојш дел од јавната администрација да отиде во пензија, затоа што заслужува да отидат во пензија и да ослободат одредени работни места. Вториот е делот на тие кои што ќе изберат. Имаме ние направена анализа на тие кои што во овој момент припаѓаат и во приватниот и во јавниот сектор. Мислам дека не е фер кон сите други граѓани да некој држи две места, а никој нема пристап ни до едното. Така, се согласуваме овде. И они ќе имаат можност да изберат. Секако можност ќе биде да изберат да се вратат во приватниот сектор, кај што припаѓаат, а не во јавниот сектор. И третата категорија ќе биде на тие млади, на луѓето кои што ќе им се понуди можност со доквалификација, квалификација, со отпремнина, да започнат свој бизнес. И тоа е во приватниот сектор. Нема наложување, но имаме такви кои што секако чекаат можност за да и тие тоа го пробаат. И ние викаме само на структурен начин сето тоа ќе го правиме. И четвртата категорија може да бидат луѓе кои што секако приватниот сектор ќе каже дека ми треба одредена квалификувана сила или квалификувана сила во овие квалификации, а ние секако креираме инструменти за да доквалификуваме луѓе на пазарот на труд и тоа може да ги црпиме од јавниот сектор. Нема ништо лошо. Тоа се исти наши граѓани, како што тие што се надвор се пријавуваат како невработени. Ке им ја понудиме можноста да се реквалификуваат и полека влезат на пазарот на труд, исто под исти критериуми како сите други. И не гледам овде наложување. И затоа велам дека има механизми. Единствено, дали има волја, а таа ја има, и дали имаме вистинска одлука, и таа ја имаме. Дека е, конечно, ке треба да почнеме да ја намалуваме за да укажеме. Дека во јавниот сектор, секој еден кој што останува, треба да има компетенција и да е во услуга на граѓаните. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше вице-премиерот задолжен за економски прашања Фатмир Бетичи. Треба навистина да се имам доста внимание големо и ние исто во овој следен период многу ќе работиме на воведување на ограничувањата, бидејќи платформата и било како ваков медиум има ризици. Тие платформи кои што ги користиме, без разлика дали се поврзани со образование или со приватниот наш живот, тие наметнаа некој друг начин на живот, кој што ја исклучија таа социјална поента, таа социјална нишка која што предходно ја имавме. Почнува онлайн учењето и студирањето. Колку националната платформа ќе биде применлива во наредниот период? Колку младите ќе се снајдат со новиот начин на образование? Колку ова ковид-дигитализација ќе не направи асоцијални личности? Како да се адаптираме на новата филозофија со префикс Е? Зова зборуваат професор Боро Јакимовски, продекан на Финки, проректорот на Универзитетот Гоце Делчев, Мишко Џидров, кои студиите по информатика ги завршил во Вухан, Кина, епицентарот на ковид-пандемијата. Платформата е изработена,
е спремна за користење. Тоа е платформа за средно и основно образование, која што е изработена врз база на софтвер со отворен код Moodle, интегриран со Office 365 алатките од Microsoft, претседен на Microsoft Teams и останатите кои што нудат можност за видеоконференцијски часови. Може би за тоа што сме сепак мала држава, би било подобро да имаме усогласеност некоја помеѓу сите високообразовни институции, што би се користило, како би се користило, за да дадеме еден одговор на ниво на цела држава. Сите платформи на некој начин го вршат едно исто, но сепак имаат некои технички ограничувања. Така да, во секој случај, ако постои една иста платформа да се користи од сите високообразовни институции, ќе може многу полесно да дадеме одговор. Секако платформата во текот на целата година ќе се надградува. Бидејќи ние планираме на одреден временски период да правиме некакви и јавни расправи за со наставниците, со родителите, со другите чинители во образовниот процес, со цел да се добијат нивното мислење, што треба да се смени, што треба да се дополни, така натаму, бидејќи платформата е многу флексибилна, нуди можност за дополнување на функционалности. Кај нас на Университет Гоце Делчев веќе 13 години се работи на развивање на платформи за електронско работење, значи електронско учење. А таа визија што има Университетот од почетокот и тие чекори кои што се предземени во овие 13 години покажале дека се исправни, особено сега во овој момент за време на пандемија. Така да ние на некој начин бевме спремни дека можеме да прекинеме со наставата и да се пренесеме, да се префрлиме онлайн да работиме. Тоа и го направивме со мала помош од Microsoft, кој што не следеше цело време во текот на нашето работење, затоа што ја користевме нивната платформа Microsoft Teams. И сето тоа на крај се вклопи супер со нашите други платформи кои што ги имаме, тоа се е-учење, е-библиотека и е-индекс. Сум позитивно изненаден од наставниците. На почетокот секако сите се исплашени од нова работа, меѓутоа веднаш вториот ден, бидејќи обуките траја неколку денови и самите наставници има за задача да изработат нешто и да презентираат исто како обучувачи, како би ги определиле знаењето на следното ниво. Навистина бевме позитивно изненадени колку си играле, навлегле длабоко во истата и ги истражиле сите можности, бидејќи навистина лесна за користење. Се виде дека високото образование даде одговор многу полесно неголи и другите нивоа на образование во државата, затоа што сите универзитети и факултети на некој начин имаа разработено и платформи, онлайн системи, многу е полесно да се работи со студенти кои што веќе користат многу таа модерна технологија, па така да сите оние алатки, платформи кои што ги користевме во изминатиот семестар, убаво се вклопија и дадоа добар одговор за време на пандемијата. Мислам дека учениците ќе добијат една можност за поорганизирано спроведување на наставата, можност рамноправно сите на ист начин да имаат пристап до ресурси, пред се во електронска форма, кои што ќе бидат изработени од страна на наставници низ целата држава и ќе бидат споделени меѓу наставниците и на тој начин и достапни за сите ученици. Ќе правиме пилотирање, меѓутоа во насока пред се на дали системот ќе го издржи оптеретувањето. Тоа не е единствена грижа која што ја имаме и за која што треба да ги димензионираме и да ги оптимизираме ресурсите. Јас би одел нова ера, затоа што не дека е се поприсутно, таа е околу нас. Ние имаме студенти, ученици, основци, да може да кажеме, кои што користат многу информатичка технологија, а тие од дома се веќе навикнати на користење на таа технологија. Така да веќе образовните институции мора да дадат и тие одговор со најмодерни технологии, за да можат тие средношколци, тие студенти да ги следат сите, дали онлайн ќе биде наставата или во предавална или некој хибриден модел, без разлика, мора да се следи развојот на таа технологија. Секој технологијата ги диктира развојот во многу области, па така го диктира развојот и во високото образование. Новите технологии се го носат, си имаат влијание на социјалниот живот во и кај младите пред се, на промената. Во иднина, кој ќе помине пандемијата, секако наставата
во живо е незаменлива. И меѓутоа платформата ќе продолжи да живее и да нуди поддршка на системот на образование во државата. Треба навистина да се имам доста внимание големо и ние исто во овој следен период многу ќе работиме на воведување на ограничувањата, бидејќи платформата и било како ваков медиум има ризици. Сепак се работи за млади луѓе, за деца и тука треба да бидеме многу внимателни, секогаш постои ризик. Дали ќе биде оваа платформа или ќе биде друга платформа, ризиците секогаш ќе постојат. Тука сме да на некој начин да им помогнеме на сите, тоа да биде едно единствено, да ги здружиме силите, да направиме нешто што нема секој да го прави независно посебно, туку ќе биде една единствена и ќе биде полесна за менаџирање, контролирање. Тие платформи кои што ги користиме, без разлика дали се поврзани со образование или со приватниот наш живот, тие наметнаа некој друг начин на живот, кој што ја исклучија таа социјална поента, таа социјална нишка која што предходно ја имавме. Но, од друга страна, младите се навикнати на таквиот начин. Може би на нас, кои што сме повозрастните, ни е потешко да го прифатиме тоа, но таа е новата нивна реалност која што ја гледаме, ја следиме, дали ја разбираме или не е важно, но тоа е новата реалност која што е присутна. Дека ќе им дадеме многу добра алатка за да успеат во вакво, во ваков тип на спроведување на наставата, да имаат по контролирана средина за комуникација со учениците, ќе имаат можност соодветно да задаваат на лесен начин задолженија, да го гледаат одговорот од страна на учениците и да вршат некако вид на тестирање, евалуација на знаењето, која што не мора да биде за оценка, меѓутоа ќе дава некаков увид во развојот на учениците во текот на годината. Се виде дека во многу ситуации сме имале расположиви ресурси да работиме онлайн, не сме ги користеле доволно. Пандемијата го предизвика тоа кај нас, тој чекор да го предземеме и да почнеме да функционираме. Идната година, конечно, Македонија ќе спроведе попис. Оваа статистичка операција последен пат беше реализирана во 2002 година. Иако во 2011 година имаше обид да се спроведе попис, тој пропадна. Македонија е една од ретките земји во регионот, но и пошироко, која толку години, толку долги години ја нема спроведено оваа статистичка операција. Па главниот камен на сопнување во 2011 секако беше етничкиот компонент. Главната дилема моментално е дали воопшто ќе има прашање за етничка припадност на пописот. Последните најави, како што знаеме, нели се дека ќе има и од двата коалицијски партнери. Според една анкета на која што работев неодамна, најголем дел од граѓаните исто така сметаат дека треба да има вакво прашање, но 50% од етничките албанци не сакаат да има вакво прашање. Мојот личен став е дека прашањето мора да биде во некоја форма содржано, бидејќи како што знаеме, рамковниот договор содржи процент и тој процент мора да се апдейтира. Значи не може ние целата меѓуетничка рамка на државата да ја градиме врз основа на податоци од пред 18 години. Според иста во оваа анкета која што споменав пред малку, голем број граѓани нема доверба дури ни во оние резултати од 2002, значи тие не само што се стари, туку се и доста некредибилни во очите на јавноста, барем според ова истражување. Така што таа бројка мора да биде апдейтирана и сега што на крајот, како ќе излезе етничкиот соодност во новиот попис, сега кој е невозможно да се шпекулира, меѓутоа една статистика која што е интересна од минатата година е дека во 2019 во Македонија за прв пат од независноста, бројот на починати лица бил поголем од бројот на родени лица. И тоа е навистина една поразителна статистика, што значи дека населението веќе, значи тоа не е некоја долгорочна проекција, туку населението веќе е во опаѓање. Кај нас дури и пред овој тренд населението беше во опаѓање поради селувањето, нели не е само бројот на родени и бројот на починати лица, но само по себе оваа бројка е многу загрижувачка и кај доминантно албанските општини, падот во стапката на наталитет е уште поизразен. Што оди контра нели на онаа вообичаена предпоставка дека иако може би етничките албанци повеќе се иселуваат, сепак и нивниот наталитет е повисок, па на крајот сето тоа се доведува во некаква рамнотежа и процентот на етнички албанци се очекува да биде ист како што било во 2002, значи ете овие последни бројки говорат дека тоа може би и не би било така, но секако процентот беше 25 во 2002.
Што значи дека е многу малку веројатно дека би паднал под 20%, но тоа е една весела математика, нели, во која што ако сакаме сериозно да му пристапуваме на проблемот, не смееме да навлегуваме во неја. Туку треба да се спроведе попросот, вклучително и тоа прашање, па да се види резултатот. Во многу држави во светот не се прашува за етницитет. Меѓутоа, во тие држави нема рамковен договор каде што е јасно прецизиран тој процент од 20%. Така што кај нас тоа прашање мора да биде. Господине Фидански, ќе имаме ли ние, ќе добиеме ли всушност јасна слика на престојниот попис? Колку жители има во Република Северна Македонија? Ако го земеме во предвид фактот дека има голем број, например, на граѓани на оваа земја кои си заминале од државата, но се уште се соживеалиште во Република Македонија. Реалната слика ќе ја дознаеме дури кога, зборувам долгорочно во иднина, кога ќе се префрлиме од концептот на пописи кон концептот на регистар на население. Тоа дури во поразвиените држави е се уште план за во иднина, а не реална можност, меѓутоа потребна таква архива е потребна која што во реално време ќе ги апдейтира податоците и за иселени лица, но и за вселени или вратени лица кои што претходно живееле во странство. Бидејќи дури пописот да биде перфектно спроведен, тоа ќе биде еден така наречен снепшот, нели? Значи ќе ни ја даде сликата во тој замрзнат временски момент, а со оглед на масовност на населувањето таа бројка постојано се менува. Меѓутоа според Евростат, тоа се оние меѓународни стандарди кои што и Заводот за статистика веќе соопшти дека планира да ги почитува, сите лица кои што се иселени подолго од една година не смеат да бидат броени. Што значи дека имајќи предвид дека иселувањето кај нас е масовно веќе години и децении наназад, би требало тоа иселување исклучително да се одрази врз вкупната бројка. И мислам дека токму од Заводот за статистика имаше една проекција дека очекуваат околу 1,5 милиони граѓани да бидат избројени вкупно, но тоа секако повторно е само предпоставка. Пописот конкретно, добро? Е статистичка или политичка операција? Пописот дефинитивно треба да биде статистичка операција, меѓутоа кај нас има и многу конкретни политички последици, посебно во однос на етничкиот сооднос, затоа и не треба да бегаме од тој негов политички компонент. Оние кои што се залагаат во јавноста за отфрлање, односно за изоставување на прашањето за етничка припадност, често пати ќе речат што е важно, нели, кој од кој етникуме, не сакаме пописот да биде политичка, туку статистичка операција, но согласно ставната рамка на нашата држава, тоа во наводници политичко прашање, ако сакаме да го нарекуваме така, мора да биде вклучено. Меѓутоа, во целена процесот е секако најважната статистичка операција за една држава, со импликации во многу различни домени, од буквално колку автобуски линии ќе има и каде тие ќе поминуваат, каде има најмногу граѓани кои имаат потреба од тие линии, до, како што видовме периодов, многу е важно да се знае секако потребниот број на болнички кревети, болнички, односно медицински лица, болници, општо, училишта, служење во училишта, значи до најситните техникали, сето тоа во суштина е детерминирано од пописот и од други слични статистички параметри. Фидановски, се школувавте во Соединетите Американски држави. Се вративте во Македонија. Сега кидете на докторски дисертации во Оксфорд Универзитетот. Дали Македонија може да се соочи со недостиг на млади кадри? Па јас можам не од лично, туку од демографска повторна перспектива тоа да го одговорам. Иселувањето на млади лица, така наречениот brain drain, во суштина има троен, би рекол, негативен ефект врз демографската слика. Прво, губиме работоспособно население. Тоа само по себе се одразува негативно врз економијата. Второ, има негативен ефект врз стапката на наталитет, затоа што тоа се луѓе во репродуктивна возраст, кои што инаку можеби би имале деца, вака или нема да имаат, или доколку имаат, ќе ги имаат тие деца, надвор од државата. И третиот ефект е повторно врз стапката на наталитет, но долгорочно. На лично ниво би рекол дека заменувањето на школување во странство не треба да се гледа како трагедија за една држава, без разлика дали се работи за додипломски, постдипломски или докторски студии, но секако повеќе треба да биде вложено и од аспект на повисоки плати и од аспект на време кое што службите би требало, односно институциите би требало да го посветуваат на регрутирање на кадри кои што заминали се школувале во странство. Меѓутоа, многу е важно веројатно некои посебни стипендијски фондови да се формираат, еве сега за европските институции, односно државните институции кои што се занимаваат со европската интеграција и предстојните преговори со Европската унија, значи лица кои што ќе го имаат потребното техничко познавање, стекнато со образование на страна, кои што би можеле да го применат во тие многу важни процеси за нашата држава во предстојниот период. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Фала ти, Горест.
Почитувани гледачи, следевте интервју со Кристијан Фидановски, докторант на Оксфорд Универзитетот. Како што може да забележите, градиме партнерски однос со неделникот Фокус, а слични релации и соработка со веб порталот Видивак. Во нените неколку минути околу начинот како функционира и на што става акцент порталот Видивака, слушнете од размислувањата и ставовите на Мите Кузевски, основач на Видивака. Видивака започнува со работа на 4 ноември 2016 година и представува медиум кој објавува кратки видео содржини наменети исклучиво за социјалните медиуми. Во тоа време ова беше еден тренд светски кој што можеме да кажеме дека во Македонија и на Балканос бевме ние единствените кои што во тоа време го следеше. После известно време или некад од прилика за година денес се појави и други медиуми кои што го следеа овој светски тренд. Идејата на Видивака со производство на овие содржини кратки за социјалните медиуми беше всушност да се допре до младата публика, која што знаеме дека и тогаш и сега вестите најчесто ги прима од социјалните медиуми. Видивака, како што кажав, започна со креирање на кратки видео содржини затоа што тогаш во тој момент тоа беше единствениот начин како можеш да допреш до една помлада публика која што условно кажано има кратко внимание, особено на овие социјални мрежи. Меѓутоа, мораш како медиум секогаш да се реобмислуваш што можеш да ја понудиш на својата публика и секогаш да шириш можноста да допреш и до други публики. Па така, од креирање само на кратки содржини, многу набрзо почнавме да креираме нешто што во светот се нарекува објаснувачко новинарство, односно, кога еден проблем се зема и се објаснува постепено кои се важните работи во тој проблем, за да може да се изнајде, може би понатаму, некакво едно решение. Тоа го правевме преку една популярна форма на 2D анимација, односно во онака по-цртана форма, која што исто така требаше да биде подопадлива на младата публика. Пописот е најважна статистичка операција во секое општество. Без попис не може да се проектира еднината. Понатаму, како што се развивавме, воведувавме се повеќе и повеќе содржини. Значи, наредно што имавме како содржина е користење на мултимедијални приказни, за да можеме да објасниме комплексни проблеми. Значи, тука вклучувавме видео, аудио, фотографија, текст, инфографици, креирање на гифови, кои се исто така популарни кај младите за да се приближи и таа содржина кон младите. И, нормално, пробувавме и иновиравме некои нови содржини кои што повторно никогаш не биле видени ниту во Македонија и најверојатно ниту на Балканот. Ќе ги споменам како пример графичките вести, кои што ја условно ја крадат идејата за раскажување на приказ на од стриповите и од графичките новели и исто така ја прикажуваат на тој начин таа визуелна тоа визуелно раскажување на тој начин. Меѓутоа, во овој случај немаме графичка новела, туку всушност имаме новинарски производ кој што е вистинска приказна, не е измислена, не е фикција. Видивака би требало да го продолжи она што секогаш го прави, да изледува од својата комфорна зона. Тоа до сега сме успевале да го правиме. Кога го усовршивме моделот на производство на кратки видеа, сфативме дека тоа веќе ни е рутина. Меѓутоа, знаевме дека ако влеземе во рутина, дека ние не можеме да напредуваме. И поучени од сето тоа што се случуваше со печатените медиуми и со другите медиуми, со појавата на интернет, знаевме дека цело време треба да иновираме и да, како што кажав, порано да се реобмислуваме и да измислуваме нови начини кој е целта на нашето постоење. Знаеме дека целта на нашето постоење е публиката, меѓутоа, токму тоа е целта со која што ние се реобмислуваме. Да ја дадеме на публиката содржина, која што знаеме дека во одреден момент сакаат да ја читат, или сакаат да ја гледат, или сакаат да ја восприемат.
И тоа е визијата генерална за Видивака. Секогаш да излеземе од комфортната зона и да се реобмислиме самите себе, а не да завлеземе во една рутина која што би била погубна за било кого, па и за нас. Следете уште едно издание на Трилинг. Ви благодарам на вниманието и се гледаме повторно за 7 дена во исто време. Петок, 18 часот, веднаш по Централниот дневник на телевизија 24. Инако емисијата Трилинг се реемитува и на регионалните телевизии низ Македонија. За идната емисија ви најавувам интервју со холандскиот амбасадор во земјата. Довидување!